Добар ден. Најпрвин сакам да искористам оваа можност да се заблагодарам на сите граѓани кои што денеска излегоа и кои што гласаа, бидејќи тие земаа судбината во своји раце. Тоа е единствениот начин како да се стави крај на оваа апатија, на безнадежност која што владее во државата, на огромен криминал, корупција и сето она кое што изминатиот период претставува навистина сериозен проблем. Без разлика за кого го дадоа својот глас, имаат сета моја почит и им благодарам за тоа што денеска го реализира и го стварија своето граѓанско право и излегоа на овие избори. Апелирам дека сето она што се случуваше изминативе денови, сите оние нерегуларности, притисоци, закани, уцени, поткупи можат да се надминат само со масовна излезеност и затоа ги повикувам граѓаните, без разлика за кого ќе го дадат својот глас, тие најдобро знаат и тие се секогаш во право за кого ќе гласаат. Затоа повикувам на една голема и масовна излезеност, само така може да се победи сето тоа кое што беше погрешно изминатиот период.